А што е проблемот со AstraZeneca која ема ја прифаќа, но Данска, Германија еве денеска одлучуваат да сепак не ја применуваат или барем на одредена возрастна категорија. Значи, повторно ќе кажам, точно заради таа ригорозност во контролата, кога ќе се јави некој случај, а верувајте, кога вие вакцинирате масовно, тоа значи ги вакцинирате луѓето кои што имаат онакви и овакви коморбидитети, има некои можеби видливи, па се лекуваат со лекови, некои имаат можеби тотално ситни некои проблеми кои што во имуниот систем, во коагулацијата, кои што не се приметливи или не се познати на тоа лице или на неговиот матичен лекар, затоа што не се испитале никогаш во тоа. А вие кога масовно вакцинирате, вие сите ги вакцинирате без исклучок. И сега, дозволете, и сега кога имате вие такви случаи, баш заради тоа што е ригорозно во Европската Унија, тие и еден да е случај или два веднаш се алармира светлото и може би некои земји се одлучува да прекинат се додека научниците или комитетот независен не утврди причинско-последична врска на тие случаи, дали се смртни, дали се несакани, со вакцината. И нормално, логично е и здрав разум е у секоја земја да каже да, почекайте малку, да видиме што ќе каже извештајот.